Домот на културата Тошо Арсов од Виница беше домаќин на 54-тиот државен фестивал на непрофесионален филм на Македонија. Организатори беа Киносојузот и Народна техника на Македонија со финансиска поддршка од Агенцијата за филм. Во киносалата на Домот беа прикажани наградените филмови во пет различни категории: документарен, краток игран, експериментален, анимиран и едноминутен филм. Авторите се од различна возраст, а од хоби или посериозно се занимаваат со филмска дејност. Од име на општината домаќин, учесниците и гостите на фестивалот ги поздрави градоначалникот на Виница Миле Петков и го прогласи за отворен. Вечерас сме тука и заедно уживаме во креативноста и трудот на талентирани автори кои покрај ограничените ресурси создаваат дела и зборуваат со душа, инспирираат и оставаат впечаток. Овој фестивал, кој веќе над половина век ја негува и поттикнува љубовта кон филмот, е значаен културен настан, не само за филмската сцена, туку и за локалната заедница. Ние како домаќини сме горди што можеме да бидеме дел од овој процес. Процес на афирмација, соработка и поддршка на новите имиња во македонската кинематографија. Упатувам искрени честитки на сите автори кои ќе се претстават вечерва и се надевам дека оваа проекција ќе ги поттикне и младите во нашата општина да се охрабрат, да создаваат, да снимаат и да сонуваат преку филмот. Во рамки на фестивалот, најдобрите добиваат признанија, односно златен, сребрен и бронзен медал за филм и златни медали за авторите. Дел од наградените аматерски филмови ќе ја претставуваат Македонија на Светскиот фестивал за непрофесионален филм Уника 2026, што на крајот на август и почетокот на септември идната година ќе се одржи во Лугано, Швајцарија. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.